Добар ден, драги гледачи, како што може да видите, правиме голема донација. Оваа донација, драги гледачи, ќе ја носиме во градот Веле за социјално загрозени луѓе. Како сами што знаете, секој ден правиме донации. Еве, може да видите, доста многу даваме густи сокови, сол, прашок, зејти, шекер, брашно, даваме благи работи, презла даваме, макарони, благи работи, гриз, супа, кафенција и гласновјаништа. Сето ова, драги гледачи, ќе го спакуваме во овие кути и ќе го внесеме во градот Велес, се гледаме таму. Добар ден, драги гледачи, сега се наоѓаме во градот Велес. Овој помош со се наоѓаме тука доделување на голема хуманитарна помош. Сега се наоѓаме во градот Велес и помагаме на нашите браќи и сестри во храна, средства за лична хигиена и пијалоци. Благодарам. И во иднина да сме живи и здрави со Бог напред ќе помагаме уште поеќе колку можеме толку. Добар ден, сега се наоѓаме во Велес и помагаме на нашиот брат и сестри тука во храна, средства за лична хигиена и пијалоци. И на вас да сте живи и здрави во иднина. Бог напред ќе помага во што